Добро утро почитувани или добар ден како за кого, за нас е веќе ден. Добро дојдовте на фреквенцијата на ТВ21, гледате Клик 21, летна едиција, летно издание на дебатниот магазин Клик Плюс. Со мене денеска или утрово во студиото е поранешниот министер за надворешни работи, господинот Никола Поповски. Добар ден, добро дојдовте. Благодарам на поканата. Ке разговараме за актуелните теми, најактуелното е, се разбира, она веќе подолго време, што предизвика и на нашата држава со Европската Унија. На самиот почеток, почнавме ли ние преговори или само сме ставени на шината кон Европската Унија? На шината сме ставени веќе 20 години. Значи, со самото подпишување на спогодба за стабилизација и асоциација, кандидатскиот статус и така натаму. Значи, не би можеле денес да не стават на шините, која на шините сме 20 години најмалку. Дали сме почнале? Не. Само до тоа што сите прашуваат дали сме почнале процес на преговори секој ден и се уште немаме јасна слика за тоа е најдобриот одговор. Значи, ова што денес го правиме, не го правила друга земја кандидат за членство во Европската Унија и е на некој начин можност за купување дополнително време додека на вистина не почнеме со сериозни преговори за пристапување. Рековте дека ниту една држава не го правела ова што Македонија ќе го прави, значи јасно е дека е одреден преседан во работата во проширувањето на Европската Унија со самиот тој француски предлог, бидејќи ние имаме проблем со нашиот источен сосед. Тие се во Европската Унија, не сме ние, тие поставуваат услови. Колку е тој француски предлог добар или колку е, да го поставам прашањето, штетен, бидејќи кај нас и политичари и луѓе од јавниот живот мислењето е поделено. Едните велат дека тој предлог е добар, ќе ни донесе стабилност, ќе ни донесе влез во Европската Унија, како што рековте, веќе 17 години сакаме да бидеме дел од тоа семејство. Други пак велат дека е на штета на македонскиот идентитет пред се јазик. Значи, француски предлог е маркетиншки пристап, така го нарекуваме за да звучи подобро. Во суштина се работи, она што е специфично, не е од која земја која председавала со ЕУ се отпочнале преговорите, бидејќи затоа се нарекува така. Значи, предходно имавме нели португалски, да, германски, француски, зависно кој председавал со Европската Унија. Суштината, односно разликата е што нашата рамка е дефинирана од бугарски барања. Значи, немаме ние проблем со под чие председателство ќе биде тоа формулирано. Имаме проблем со редефинирањето на рамката за водење на преговори. Во нашиот случај, рамката за да дојдеме до вистинските преговори е целосно дефинирана од страна на една земја членка, а тоа е Бугарија. Целосно? Па, во оној дел до отпочнување на преговорите фактички, да. Значи, предусловите кои ги имате, за да почнете на вистина преговори, за да имате меѓувладина конференција и која ќе ве води по патот, односно ќе ги дефинирате приоритетите, тие се дефинирани од страна на Бугарија и, впрочем, презентирањето е додека не ги исполните овие критериуми кои се однесуваат на очекување од страна на Бугарија, нема да може да водите процес на преговори директно врзани со уставни измени, односно барање од Бугарија за уставни измени. Добро, главниот услов или единствениот за официјалното е, така да се изразам, стартување на преговорите е внесувањето на Бугарите во уставот. Не е единствениот, бидејќи е поврзано и со исполнување на протоколи, а таму е повеќе во делот на историјата, учебниците, образованието и така натаму. Но она можеме што да не се согласиме, значи главниот услов за старт на преговорите, кој што пишува во ИВО во францускиот предлог или заклучоците, е дека меѓувладината седница помеѓу Европската Унија и Македонија ќе се одржи тогаш кога ќе бидат направени уставните измени, бугарите ќе бидат внесени во македонскиот устав, според нели уставот, законите во нашата држава. Значи, не. Тоа... не, затоа што имате и поврзување, односно повикување на протоколите, и тие се во делот на предусловите. Но предпоставката е дека, се работи за предпоставка, е дека секако ќе ви треба време за уставните измени и дека овие адаптирања, односно очекувања кои треба да произлезат од тие протоколи, ќе се исполнат во истиот временски период. Но треба сме на чисто. Можете да го смените уставот,
а повторно да ја немате таа меѓувладина, доколку има потешкоти во однос на останатите барања кои се повикување на протоколите. Значи, поширока рамка, но се согласувам со вас дека тоа што е најизвикано е уставните измени, бидејќи тоа бара собраниско мнозинство од две третини, а за се друго, како што сме поучени од праксата, може да се протне на еден или на друг начин, на мала врата се работи за комисии во кои најверојатно ќе имате бугарски представници кои ќе испорачуваат барања и македонски представници кои ќе треба да известуваат за кога ги исполнили. Но тоа е вообичаен процес. Да се задржиме уште малку на темава. Имате изјавено дека Европската Унија практично на никого не дава гаранции за нешто. Тоа е точно. И ние немаме. Иако кај нас политичарите, особено опозицијата, бара некакви си гаранции. Е сега, оној, ја што сум го читал, тој таа преговарачка рамка, или што го нарекуваме сите француски предлог, е јасно, конкретно ставено дека преговорите помеѓу Македонија и Европската Унија почнуваат по промената на Уставот. Сето останато, односно напредокот во тие преговори и отварањето на кластерите, зависи од останатите услови и се врзани за за останатите членови договори со Бугарија. Е сега, тоа е гаранција или има некаков трик кој што може би јас не го разбирам? Се работи за бирократски речник. И целта за навлегување во деталите во тоа како е напишано и што е напишано, никогаш нема да го надминеме на начин подобар или поефикасен од тие што го пишувале. Бидејќи Европската комисија има магепсници за пишување на текстови, во тоа се специализирани и тоа се финесите за секое решение кое го бараат внатре. Јас мислам дека ние треба да ја гледаме само суштината на тоа. Значи, суштината што е? Со промената на пристапот за зачленување, значи, оној период во кој Франција не блокираше, значи, пред да почне Бугарија да не блокира, Франција велеше додека не дефинираме... Кога Бугарија се караше со Франција? Во тоа време Бугарија беше поддржувач. Да, да. И велеше дека треба да отпочнеме преговори и не беа против, бидејќи се уште сурфавме на тој бран дека со подпишување на договорот Бугарија станува наш поддржувач во евроинтеграциите. Во тој период Франција велеше вака: ние сакаме Европска Унија да биде силна и мокна. За да биде силна и мокна треба да го смениме процесот на влегување на други членки помеѓу методологијата, Да, помеѓу другото. Се сведе тоа на редефинирање од поглавја во кластери. Повторно зборуваме за речник, но да речеме, ако сме имале порано 30 на поглавја, односно области, од земјоделие до слобода на движење на капитал, преку животна средина и така натаму, да ги групираме во 6 големи групи, од кои првата група ќе бидат основите на државата, значи функционирање на право, правен систем, да речеме. А како што ќе напредуваме, така ќе се прошируваме во другите области, за да некаде во четвртиот кластер, да речеме, дојдеме до она што нас најмногу би не интересирало, а тоа се можностите за влечење на фондови во делот на транспорт, во делот на животна средина, таму кај што бараат многу големи инвестиции. Ме разбирате? Значи, тоа е суштината на пристапот. Ние сега денес можеме да кажеме што сакаме, во суштина се сведува на следново. Уставот мора да го смените, во спротивно нема да почнете ни со првиот кластер. Барањата кои се однесуваат на работните групи за историја и учебници, табли, толкување на минатото, сето она што го гледавме во изминатиот период, ви се исто така предуслов. Значи, вие нема ни да помирисате од можноста за да дојдете до тие кластери или поглавија, да не заборавиме со промената на методологијата, како што ги отварате кластерите, односно папките што ви ги дава, така се приближувате до пристап да тие фондови. Тоа е големата игра. Значи, ние ако се сведеме на ниво на граѓаните во Македонија, тоа е битното. Ние сакаме во Европска Унија затоа што би ни овозможило по-конкурентно земјоделие, по-голем пазар, повеќе фондови за изградба на автопатишта, да не се задолжуваме туку голем дел да ни финансира Европската Унија. А до тоа нема да стигнеме според оваа методологија долг временски период. Потоа, дали имаме гаранции или немаме гаранции, вториот дел од прашањето, ние гаранции во писмена форма никогаш нема да добиеме да ни речат немајте гајле, само ќе си смените ова и после тоа терајте и на шинисте, што би рекле, за во Европската Унија, затоа што и до сега во пракса сме го виделе тоа. Ние имавме
референдум неодамна на кој се повикувавме на отпочнување на преговори за Европска Унија, доколку прифатиме определени решенија, гледаме дека тоа не е така. Во меѓувреме, три пати не блокира и на шест совети поминуваше тоа прашање. Значи, такви гаранција наивно да очекуваме. Нема да ни дадат и доколку ни ги дадат, ќе биде шетање по керамиди, односно да, ама, ваму, и тоа е природно бидејќи односот на силите е таков. Ние сме мала сиромашна земја која бара да влезе во богат голем клуб, кој има многу проблеми. И значи нема да ги стават нивните проблеми како приоритет во однос на нашето очекување дека ќе ни финансираат наши проекти. Но разликата каде можеме да ја направиме е доколку знаеме што сакаме да постигнеме. Ние да сакаме да влеземе внатре, но треба да зацртаме и определени линии до каде тој пат треба да биде, односно да се води од нашите интереси. Доколку ние све само исполнуваме и климаме со глава, без да знаеме што сакаме да добиеме на крајот, ќе се изгубиме по тој пат. И тука е ризикот од ова немање на гаранции, односно ќе одите во ЕУ, кога ќе видиме, како ќе видиме, во какво ЕУ не знаеме. Фон дер Лајен беше во нашата држава и шпанскиот ќе доаѓа државник во недела, се интензивираат тие посетите на европските лидери. Писмени гаранции можеби и немаме, не можеби, него немаме. Туку оние барем јавно декларирани изјави се во таа насока дека јазикот, идентитетот се заштитени, никој не може да ве асимилира. Во Европската Унија влегувате како македонци со македонски јазик, потоа дека тие дека оценувањето на напредокот во отварањето во тие кластери и во преговорите нема да се сведе врз историските и прашања. Иако се важно, се разбира. Е сега, зошто, прашањето ми е, зошто од целиот тој пакет кој што го нуди Европската Унија или членството на Европската Унија, или пак протоколот кој што доцнеше објавата на протоколот со Бугарија, записникот последниот од меѓувладините конференции, само тоа се издвојува. Ако го читаме протоколот со Бугарија, последниот, записникот, имаме тамо наведено многу поголем број на точки кои што се однесуваат на соседска соработка. Транспорт, животна средина, енергетика, кои што две соседни држави би требало да ги имаат и без никаков спор. Ние ги немаме со Бугарија, реално. И инфраструктурата, пругата ја градиме 30 години, така натаму. Но се вади само тој дел. Зошто е тоа така? Имаме негативно искуство со ова. Значи, гаранциите за тоа дека треба да имаме соработка, да се изгради железничка пруга и да отвараме меѓугранични премини, ги има уште од таа декларација 99-та, мислам, помеѓу владите на Бугарија и на Македонија. Ги има и во договорот превземено. Да, има во време на Лјупчо Георгиевски. Да, има мал милион декларации, но ништо не е направено. Значи искуството ни кажува дека во тој домен нема толкав интерес. Денес е Бугарија веќе речиси 10 години, не, над 10 години, 15 години во Европската Унија, не ги има испорачано тие работи, еве, отварањето на граничните премини. А не би ги чинело ништо, би можеле дури да добијат европски фондови, значи интересот во тој дел бил многу низок. А прашањето од типот на што се случувало пред 1000 години и кој како го толкувал тоа денес, се издигнати на прво ниво. И значи, во ово преговарачката рамка ставате пред да почнете дека да, се занимаваме со тоа. Моето прашање е, зошто е тоа така? Зошто од сигналите од Европската Унија не се баш тоа? Они велат, решавајте ги, историските прашања и така натаму. Но дајте, еве, бидете дел од ова семејство на некој начин со овој договор, со француски предлог или предлог на Европската Унија. И ќе ве оценуваме за другите работи. А паралелно вие треба да ги решите и тие, бидејќи нели сега стануваме во едно семејство и не можеме да си дозволиме две држави членки да се караат за нешто што било пред 1000 години. Кај нас тој балон се дува, така да кажам. Народски кажано, ние сега дуваме на јогурт. Значи, може и ништо да нема од тие, еве да речеме да ги немате тие барања или да ги немате протоколите, повторно ние би дувале на јогурт, бидејќи премногу пати сме изгорени во минатото. Искуството е дека за овие работи за кои спомнувате и се позитивна работа за Европската Унија, народот се уште нема видено голем ефект. Во некои домени нема никаков ефект видено. Кај нас? Да.
Значи, зборуваме за ветувањата кои биле, зборувам на билатерална основа. Од страна на Бугарија во однос на изградување на Европската унија. Да. Европската унија не може да има, не може да има таква тежина во тие билатерални односи, бидејќи сепак на крајот на денот вие ги определувате приоритетите. Значи, Бугарија определува дали ќе гради автопат и граничен премин кон Турција, Романија, Грција или Србија, или кон Македонија. Значи, ако тие не го стават како приоритет да отворат дополнително граничен премин кон Македонија, нема да се случи. И джабе ние да се вртиме и да се лутиме на Брисел, зависи од Софија, од волјата во Софија. Ама за инфраструктурата и за нас и од нас треба да зависи. Не знам кога последен пат сте направено. Сте патувале многу одамна. Зборувам за новиот граничен премин. Зборувате за коридорот 8, така? За патиштата, за пругата. Да, точно. Точно. Минатата година последен пат патував кон Бугарија, тоа е катастрофа. Мислам, ние не можеме тоа да го кажеме сега дека е поради проблемот кој го имаме Бугарија со Бугарија бидејќи автопатот Кичево Охрид доцни, меѓутоа според мене тоа се банални работи кои треба не треба да бидат во некаква рамка. Кои би требало да се приоритетни. Приоритетни. Ако ме прашате мене, јас вака би реков. Ако седите во Брисел или во Софија, со оглед дека таму се одлучува во однос на каде ќе се финансира што, би рекле, многу побитно е ние во таа рамка преговарачка да ставиме дека ќе се финансира до ниво на 75% изградбата на тоа автопатско поврзување или железничко поврзување. Ме разбирате, тоа да стои во рамката, отколку да стои за ова што зборуваме за пред 1000 години и протоколите. А точно, токму тоа ми беше прашањето, зошто кај нас и во Бугарија се вади само тој дел. Не се спомнуваат бенефитите, бидејќи ние знаеме и како кандидат за членство во Европска унија, голем број на пари се слеани во државава. Од разно-разни европски фондови. Има огромна разлика во тоа каков тип на фондови се слеваат пред и после членството. Значи, тоа треба да водиме сметка. Додека сте кандидат, голем дел од фондовите кои се слеваат во државата се однесуваат на градење на институционален капацитет. И тоа е обуки, семинари, консултанти, работи кои, да, секако се важни, но ви абсорбираат голем дел од сумата, ме разбирате која ви ја даваат, а многу помал дел е на видливи работи, на автопатишта, на железница и слично. Во Бугарија, од која е земја членка во Европската унија, помеѓу 8 и 11 милиарди евра се слеани директно во изградбата на патната мрежа. Тоа се огромни суми на пари кои ги финансираат даночни обврзници во Холандија, во Шведска, точно, во Германија и така натаму. Тоа е предноста на членството. Кај нас може би се слеваат огромна сума на пари, не треба да ја гледаме само суво, односно само сума како сума, туку во кој домен. И бидејќи 20 години сме кандидат, кај нас огромен дел од тие средства кои би можеле да се слеат, например, во изградбата на автопатишта, се слевале во 35 пати повторување на истите проекти за градење на институционални капацитети, експерти. И чија е грешката? Грешката е во патеката која ни е трасирана. Значи, патеката која ни е трасирана... Од кого трасирана? Па, еве, во овој случај од Бугарија. Во овој случај од Бугарија. Па, добро, ако... Ние од скоро го имаме проблемот официјално на хартија со Бугарија, блокадата. Да. Ама ние 30 години сме независна држава. Ама секогаш некој се наоѓа да не блокира. Нели е малку симптоматично? Па, окей, еве Грција, еве Бугарија. Меѓутоа, за останат... Едно време имаше пред да се реши проблемот со... да се потпише договорот со Грција, Преспа. А, толку имаше од таа тогашната влада, тој состав, дека еве сега сите сме насочени кон решавањето на спорот со Грција, подпишувањето на договорот и тамо поради тоа доцнат одредени реформи и работи кои треба да... Па не може министер за локална самоуправа да е вклучен во решавање на спорот со Бугарија. Не може градоначалници да се вклучени во решавање на спорови со Бугарија. И други некои кои што може министер за надворешни работи, вице-премиер за европски прашања, а премиерот, да кажеме, еве и председателот и некаква си комисија. А останатите што прават? Тоа ми е поентата. Значи 30 години ние велиме виновни ни се Грција, виновни ни се Бугарија и така натаму. Ние од 2005-та бевме пред Хрватска. Точно, и тука најверојатно треба да се свртиме кон тоа што правиме дома. Ве прашувам, биле министер 2011-2017-та. Точно. Точно. И треба да ги гледаме работите реално што е испорачено. Денеска, значи, ни се вика следно.
не се концентрираме на странски инвестиции, на инфраструктура, на она за тоа што ако ги споредувате владите, треба да ги видите и целокупните резултати. Така, колку се изградило во патна мрежа, колку се изградило во железничка инфраструктура, јавен сообраќај и така натаму. И тогаш може да ги ставите и да речете да, претходната влада испорачала толку, оваа влада испорачува волку. Сегашните, да речеме, комбинаторики биле. Ако ние подпишеме договор со Бугарија, тоа ќе го реши недостатокот на фокус во делот на странски инвестиции, во делот на патна инфраструктура. Сме се обложиле дека, имајќи го фокусот на тоа прашање, ќе се решат и останатите. Она што граѓаните денес го гледаат е дека се имало пристап на континуирани одстапки, значи цело време одстапуваме и викаме добро, да не се караме, дај да подпишеме и со бугарите договор, дај да видиме сега и протоколот да го голтнеме, дај ако треба и уставните измени, но тоа не вродило со промена во резултатите. Ме разбирате, значи не сме виделе дека е трипати поголема изградбата во инфраструктурата, дека е трипати подобро организирана патната мрежа, железничката мрежа. Значи сепак дома сме виновници. Апсолутно, и тоа треба да се прашаат и тие кои го форсираат тој пристап. Да не забораиме, ние само пред неколку години не убедуваа дека со подпишување на бугарскиот договор, дека нашиот пат кон Европската унија е забетониран и дека Бугарија ни станува поддржувач во Европската, за членство во Европската унија. А до некаде беше вистина пред француското вето, Бугарија се караше за Македонија. Ама за граѓаните се битни тайна. Крајните резултати. Не е за нив битно кој не блокирал на Советот, во крајна линија не е ни битно кој ќе не блокира на Совет, дали една земја, дали 5 или 10. Битно е дали сте добиле фондови или не сте добиле, дали е подобра патната мрежа или не е подобра. И ние, лутајки цело време по гледање кој кога не блокирал и на кој совет, што според мене не е битно од аспект на граѓаните, битното е дека Бугарија во моментов, покрај тоа што ние сме го подпишале тој договор, не блокира и ни оневозможува да имаме пристап до тие фондови. Трнете ги на страна преговорите. Еве, немаме преговори, не сме имали ни претходно. Ни поставиле сега услови и ни викаат ќе видиме кога ќе смените уставот, ќе размислиме дали ќе почнете. Нема гаранции, да, сигурно, значи можно е до тогаш, додека се усогласат позиции внатре, да ги сменат условите. И да ви речат, да, тогаш беше тоа, од денес е малце пошироко од тоа, и ќе има уште неколку услови и ќе ви се дополнат со протоколите. Но, крајниот ефект на подпишувањето или имањето на пристап, еве ќе го подпишеме договорот и ќе почнеме, не го гледаат луѓето. Значи, тоа е она што го издига прашањето на толку високо ниво. Вие сте во право. Побитно е да имаме патна мрежа, побитно е да имаме железничка врска со Софија, но луѓето не го гледале ни пред ни после. А во меѓувреме имаат чувство дека направиле голем број на концесии и советувања континуирани дека еве уште ова е и завршено. А сега во овој момент во кој сме ние доведени, бидејќи мораме да гледаме решение и мораме да гледаме во иднина. Значи треба да тргнеме од тоа, дали можеме да ги постигнеме нашите цели. Цел број 1, да, останува членството во Европската Унија. Поврзано со пристап до тие фондови, можност да напредуваме, побрзо да бидеме тие што одлучуваат и пократко време да останеме надвор. Така? Со сегашната рамка, односно со дефинирањето на вака како што е, тоа зависи од Софија. Значи, климата во Софија, дали ќе биде попозитивна, понегативна, поблагонаклонета кон тоа да, не знам, прогледаат кроз прсти или не. Сега зависи од нас. Дефинира. Во Скопје. Значи, уставни измени. Јасно наведен. И сега прашањето ми е проблем ли или не е проблем тоа? Што е проблем? Отварањето на устав и внесувањето на Бугарија. Значи, вака, јас лично не сметам дека тоа е трагедија. Лично мислам дека ако ние како држава сме се дефинирале дека обезбедуваме определени права за сите, нема причина некого да исклучуваме од тоа и има многу по флагрантни примери од оној со бугарите. Например, во Хрватска вие имате ситуација во која нашата заедница е целосно призната, добива фондови од државата, а кај нас, например, не се ни спомнати во устав и ги немаат тие привилегии. Хрватска, како земја членка на Европската унија, утре може да ни отвори таков проблем и да рече, видете, ние очекуваме реципроцитет. Во случајот со Бугарија... И најавено е дека заедно со Бугарија кога биде, Хрвати, Црногорци и уште... Ако има други иницијативи. Да, но ви кажувам дека аргументирано, ако гледаме, Хрватска има апсолутно чиста ситуација во тој поглед. Бугарија нема тотално чиста ситуација, бидејќи има еден куп пресуди од Совет на Европа, има целосно несоодветен третман во однос на македонска заедница во Бугарија, има
кое не го тврдиме ние, бидејќи ние не се ни прашуваме во овој случај, ти сме надвор од Европската Унија. Но тоа е констатирано во бројни извештаи, мува не ги лази во однос на тоа прашање и го поставуваат на маса. Суштината, на крајот на денот, на што се сведува. Ако имаме ние еден позитивен, коректен, добар однос од другата страна од Софија, јас не би се грижел воопшто, нити за внесување на бугарите во Уставот, нити за отпочнување на преговорите час поскоро и градење на тие мостови, воопшто не би имал никаков проблем. Ние би оделе напред по еден европски нормален пат. Тоа што создава чувство на несигурност кај голем број на граѓани, не можеме тоа да го негираме, значи сериозна е загриженоста која постои во општеството околу тоа, е дека нашето искуство не е поучило на следно. Вие до вчера продававте дека, не знам, ако ја подпишеме спогодбата 99-та, ќе бидат решени и бугарите ќе не бидат поддржувачи. Од пред 5-6 години викаме сега договорот со Бугарија и Бугарија ќе не поддржува, нема никаков проблем. Денес викаме уште овие услови со протоколите и со историјата и со таблите и со учебниците и Бугарија ќе не поддржува. И тие велат, ние во меѓувреме континуирано сме блокирани, значи не навлегуваат во техниките на како е тоа напишано во некој документ кој може да се смени, ме разбирате, туку во политичките одлуки. И викаат премногу пати не излажале. И сега тоа го тврдат и оние истите кои ни велеа дека со подпишувањето на договорот, на бугарскиот договор, значи пред 4-5 години практично, Бугарија ќе не поддржува. Ме сваќате, значи Бугарија е единствената земја која во оваа ситуација нема никаква причина да не поддржува. Во крајна линија е подпишала договор во која рекла Бугарија дава поддршка за членството на Македонија во Европската Унија. Тоа го имате со одредени услови од 2017, договорот со одредени услови, не е бланко поддршка. Во ред, но нека тогаш да дефинираме дали тие услови се растегливи бесконечно. Што требаше да направиме како држава, како влада, да кажеме не? На што? На таа преговарачка рамка, на францускиот предлог. Значи, францускиот предлог кој го нарекувате е бугарски барање. Значи, денес или утре се бугарски барање. Внесени се нивните услови во делот и се резултат на нашиот однос кон тоа прашање. И вие самиот констатиравте дека тоа зависи од нас. Значи, нашиот однос... Сега е префрлена топката. Значи, сменете го уставот, почнувате преговори. Да, ама е резултат на нашиот однос. Нашиот однос беше, што и да кажете, ние ќе климаме со глава. Јас верувам дека Ковачевски беше искрен таму кога во Брисел ни кажа на сите дека ова не го бива, дека не е соодветно и дека треба да имаме некој пристап. За пресконференцијата зборувате? Да, зборувам за предлогот кога беше обзнанен и кога го видува. Молам? Силното не. Не знам колку било силно, мислам, очигледно не било многу силно, бидејќи после тоа имаше и различни видувања и не можеме да навлегуваме во тоа бидејќи не знаеме кој му бил контекстот, но делуваше искрено, делуваше аргументирано и делуваше базирано на досегашните искуства. Значи, затоа велам, оние кои промовирале дека подпишуваме договор и готова е Бугарија, ветер во грб ни дава и влегуваме во Европска Унија, денес се најголеми критичари на тој пристап. И затоа народот чувствува таква несигурност. Вели, што ако истите денес кои ни велат дека сега уште протоколот, таблите, учебникот и не знам... Никој нема гаранција, самиот рековте на почетокот, никој не ви дава писмена гаранција за тоа. Ова не се работи ни за гаранција, сега веќе имате гаранција дека тоа стана приоритет. Тоа стана побитно сега, во овој момент. Побитно е отколку изградбата на патната и железничката мрежа, која сите велиме дека е најголем приоритет од сите. Значи, ние ако ја посветиме таа енергија која се посветува на таблите и на учебниците, на изградба на патната мрежа, за 2,5 сати сме во Софија. Ме сваќате? Значи, Софија во километри е поблиску од Солун, во патување е два пати подалеку. Тоа ви одразува некој однос на приоритети од другата страна, бидејќи тие се во мокината позиција. Не може сега ние да велиме Бугарија е во ЕУ и ќе ни ги диктира правилата, што треба да го прифатиме бидејќи е реалност, а во однос на финансирање на приоритети, на дефинирање на тоа како ќе оградиме тоа пријателство, да речеме, а не, нив ги амнестираме, не знаат тие што прават и... Значи, одговорноста оди со привилегиите. Сме можели ние, господине Поповски, пари да издвоиме да работиме инфраструктура? Морам да го спомнам толку оспоруваниот проект Скопје 2014. Па дел од тие пари, половина милиарда на папир, со анекс на анекс на договори, кој знае колку чинеше тој. Можевме делот тие, па не кон Бугарија, Блаце, Кичево, Охрид, да направиме инфраструктура. Значи, и кај нас не било тоа приоритет.
Да. Не зборам, не конкретизирам една влада. Дали сегашнава, дали минатата, дали вие кога се бил. 30 години. Значи, нашиот приоритетот на функционерите во дадениот момент, кога биле на власт, значи, очигледно не било инфраструктурното поврзување или градење добрососедски односи или не знам, туку создавање некаква си атмосфера за комотно владење врз основа на секој некој ни е крив, виновен, де бугарите, де грците, де... Барање на виновници. Да. Вака, барање значи, на виновници... Сме може ли ние, така, да направиме... Не така. Мора Бугарија да го прави патот од нивна страна. Ние да го направиме до Бугарија. Се согласувам дека апсолутно да имаме приоритет потоа, еве, треба да ни бидат поинакви. Значи, ако ме прашате мене, многу е побитно да имаме патно поврзано со Софија, отколку било која друга зграда да ја направиме. Немам никаква дилема околу тоа. Но треба да ги гледаме и објективно работите. Значи, точно е дека секоја влада си ги определува собствените приоритети, но ние овде го врзуваме тоа со членството во Европската унија. А членството во Европската унија е пристапот до фондовите. Значи, додека Бугарија може собствените средства да ги распределува како сака, има пристап до милиарди евра од Европската унија за да ја финансира 13 милиарди, мислам дека последното беше. И да не го заборавиме следно. Секое наше одлагање, значи сега нас не изгледа добро, купија 4 години со договорот. Сега ќе купат можеби уште 2 години со протоколот. После тоа може да купат уште 3 години со, не знам, друго барање, може да има анекс на договорот, не знаеме, на овој сегашниот кој го имаме со Бугарија. Значи секое купување на такви договори има цена на чинење за Македонија во делот на пристап до тие фондови европски. Ако имале фер пристап кон нас, кога го почна кога почна скринингот и кога се бореше Европската комисија да имаме паралелен пат за пристап кон Европската унија, може да го поддржат тоа, за и ние да имаме пристап до тие средства и тогаш немаше да може да избегнеме изградба на таква инфраструктура, бидејќи тие средства се наменети за инфраструктурата. Сваќате, значи, вие велите, ќе ги држиме уште подолго надвор од ЕУ, ќе поставуваме прашања кои се врзани за тоа што било пред 1000 години, а нашиот речник ќе биде дека ние сакаме да градиме заедничка иднина. Не сум поддржувач на барање на алиби и не сум воопшто не се согласувам со тие што сметаат дека треба да бараме сега само виновник и да си продолжиме по истите патеки. Мора да бараме решение. Затоа еве повторно конкретно прашањето, да. Преска ви го постави. Можеме сите да критикуваме, нели, да. И Ковачевски и претходната влада и не знам која влада за одлуките донесени, еве и за преспанскиот договор и за договорот со Бугарија и прифаќање на францускиот предлог. Што требаше да направи во тој момент? Да каже не. На пресконференцијата да каже, бидејќи тој на пресконференцијата во Брисел рече не во ваква форма, ако се направат измени, во ред. И сега Европската унија излегува јазикот македонски во ЕУ. Македонци во само од тие барања, последното нешто што беше гаранциите кои што ги бараше од Европската унија дека Бугарија потоа во процесот нема да блокира, нема на писмени гаранции што и вие рековте дека не можеме ни да ги добиеме. Што требаше да направи? Вака сега. Не само што требаше да направи, него гледаме кои се ефектите во тоа. Истите оние кои ни велеа дека со подпишување на договорот со Бугарија, Бугарија станува наш поддржувач, денес фрлаат дрва и камења по фактот дека Бугарија продолжува да не блокира 5 години подоцна. Значи, оставете ги опозицијски видувања, критичари и така натаму. Гледајте што ви говорат тие кои ја фаворизираат тезата дека со подпишување. Значи, Заев го подпиша, Димитров беше првиот советник. Денеска Заев е повлечен, Димитров фрла дрва и камења дека тоа било поразително за нас и дека овие решенија не се добри. Со истиот речник, так, значи, со кој во тоа време Димитров се бранеше, критики, Заев... повикувајки се на ова вие што го велите, па сега што да правиме, следно чекор тоа е тоа, не можеме друго ништо да направиме и ова е гаранција, ова е најдобрата гаранција дека нема да имаме сопки. Ако нас ни се случеше да почнеме преговори на вистина со Европската унија, да нема дополнителни условувања и да не стават на шините за преговори, никој во Македонија ќе немаше никаков аргумент за било каква критика во однос на таква патека. Европски е почнало, го подпишале договорот со определени жртви, но ја постигнале целта. Вие денес ги имате сите овие жртви, немате постигнато цел. Тоа е изворот на фрустрацијата и за тоа ние треба да бараме решение
а не можеме да ги игнорираме овие минати факти, односно да тргнеме од тоа дека епа сега сме климале до сега со глава, ќе климаме и понатаму и се прашање е колку пати треба да климаме. Ворете, не треба да креираме ние ни илузии дека ќе ја подчиниме Европската унија и дека тие ќе застанат и ќе речат е сега како решите ви во Македонија. Вас лошо е што билатералниот проблем на некој начин влезе во европска рамка? Да, но е предизвикан од наша страна. Значи, зошто? Во времето во кое никој не ни бараше предизвикан од наша страна. Влегувањето, да, овозможено. Зошто? Значи, не е случајно што до 2017 не беше потпишан тој билатерален договор. Договорот кој го потпишавме отвори врата за понатаму да се прошируваат тие барања и да влезат во европската рамка. Ако вие не постапевте тогаш така, во услови во кои немавте никакви гаранции, денеска се повикуваат во европската рамка на билатерален договор и тие викаат вака. Значи за Европа е сериозен проблем да ги прифати овие барања во европска рамка. Ниједна земја членка не би ги прифатила и токму заради тоа се оние амандмани кои вие велите го смениле ова, го смениле она, го смениле ова и она заради тоа што земјите членки се противат на тоа. Земја членка нема да ви прифати внатре да ставите, па добро, сега ќе спориме малку околу јазикот, ќе им оставиме под отворена врата, нема да спомнуваме што било и како било во однос на, не знам дека има народ, дека има македонци, има бугари и така натаму. Значи, дефиницијата на националните барања ќе ја обегнеме, тоа е случај во билатералниот договор, него викаат вака. Ако вие така сте се договориле во билатералниот договор, терајте. Затоа се повекуваат, не затоа што ние сме ги подчиниле или сме им рекле сега ако не го смените договорот, нема да биде така. Тезата е следна. Што сте прифатиле вие билатерално, терајте. Значи, нивниот пристап е тој. И реално не може да им се лутиме. А нашиот пристап во тоа време е било, ако ние подпишеме договор во кој Бугарија се уште ни го спори јазикот, Бугарија се уште не вика дека има македонски народ, а не го негира никој фактот дека има и бугарски народ, така? А Бугарија не прифаќа да имаме ист третман на заедниците во двете земји. Бугарија не вика дајте да толкуваме историјата и во Бугарија да видиме што се случувало во минатото, не вика. Ние ќе ви кажеме како ќе треба да го направите тоа. Ама нивниот устав е сосема поразличен од нашиот устав. Од самиот почеток, можеби ние сме требале таков устав да направиме 91 година. Не сметам дека сите устави треба да се исти, но стандардите за почитување на заедниците. Да, меѓутоа тие не може да ги внесат да направат реципроцитет во промената на устава. Не треба да бараме да го променат уставот. Ние бараме во јавно се наметува и коментарите на граѓаните овде. Македонците, претежно се, зошто нема реципроцитет, зошто македонците во Бугарија да не се метнат во уставот. Дали е фер да се објасни? Уставот на Бугарија е сосема поинаков од нашиот устав. И може би ние 91 сме требале да направиме таков граѓански устав, каде што сите граѓани без етникум би биле истине. Модели на устави има многу. Нашиот е многу далеко од идеален, нити нивниот не е идеален, нити другите, но тоа не е суштината на нештата. Да. Има универзално дефинирани права, кои се човекови права и има универзално дефинирани права за заедници. Значи за малцински заедници тоа на секаде во Европа. Тоа сакам да ја сега спомнавте универзалните права и универзалната декларација. Бидејќи не случајно ве прашав дали сте за дали е окей што билатералниот договор влегол во европска рамка. Во 2020 мислам дека имате дадено изјава за Deutsche Welle ако не се лажам, предлагате да се реши проблемот по примерот на Франција и Германија, ново рамките на Европската унија. Добро. И потоа да се решаваат бугарите во уставот, отворањето на уставот според универзалната декларација за човекови права. Ова е истата, на иста е линија. Не се однесува ова на истите на истото прашање, но во ред ќе ви го објаснам и тоа, само да ви докажам за овој дел. Значи, барањата на македонците во Бугарија не се да влезат во уставот. Тие се лојални граѓани на Бугарија со различно етничко потекло. Не во Бугарија, овде кај нас. Да, не, кај нас е. Ќе ви одговорам и на тоа, само бидејќи ми спомнавте паралели, неколку прашања различни теми се. Да. А барањата на македонците во Бугарија се сведуваат луѓе. Вие не ни дозволувате да се асоциираме. Значи вие не можете да направите асоциација на македонци таму и ви наоѓаат бирократски уценувања за да не можете да ја регистрирате вашата асоциација. И за тоа има бројни пресуди. Значи тоа е едно основно човеково право, значи вие куќен совет формирате можете, не можете да формирате заедница која на културен начин ќе ја промовира македонската култура во Бугарија, тие постојат таму без разлика, значи ние и државата да ја укинеме, тие ќе постојат таму. Не е врзано едното со другото. И тоа не се става во никакво прашање, односно не се подигнува на европско ниво, а се подигнува промената на уставот во Македонија. Јас ќе ви речам следно.
Вие ако имате лоши намери, можете и да го смените уставот и да ги внесете бугарите и да не се подобрат правата на представници, односно да. Граѓани кои се чувствуваат како бугари во Македонија. Јас а, има тука. Јас не сум противник на тоа. Има и тука други етнички заедници признати во уставот, па може би не со се... сигурност кои може би се чувствуваат помалку или повеќе или на пример повредени на последниот попис 2021 во уставот во на пописот над 4000 нешто се торбеши во Македонија, Бугари се 3500, па не видов некој да спомне еве торбешите да ги внесеме тие правата да ги но повторно, значи едното со другото не е врзано. Вие в устав можете да дефинирате една работа, на во пракса да имате друга работа. Значи Бугарија сигурно некаде во својот устав се повикува на универзални човекови права и оние да речеме норми кои се демократски. Пракса не ги спроведува и тоа не го викаме ние. Го вика судот за човекови права во Страсбург, значи институција на Советот на Европа го вика тоа. Со ваква една ситуација и промена на уставот, официјалното стартување на преговорите, нели ќе бидеме во една подобра позиција за да внатре во Европската унија можеме да спориме со Бугарија поизравнета, бидејќи сега Бугарија во Европска унија, таа е. Да, ќе ви кажам, само ова бидејќи е клучно прашањето околу очекувањата за вметнување во уставот. Вие македонскиот народ е во уставот. Вие огромен дел од македонците во Македонија чувствуваат дека нивните права се најмногу нарушени од сите останати права. Значи, многу македонци викаат вака. Викаат за се може да се преговара, за се може да се најде договор, само кога се во однос национални интереси на македонскиот народ, само тогаш све се прекршува на грбот на значи, ако вие спорите за било кој од другите јазици во Македонија, ќе има револуција. Ако вие го спорите во рамката македонскиот јазик или Бугарија ви вели во вашиот билатерален договор, да, имате јазик, ама тоа е зашто така сте напишале уставот, не дека ние реално ви го признаваме, тогаш ние го релативизираме, тоа и викаме, па не е драма сега, знаете, Бугарија е внатре и тоа е тоа. Тоа е изворот на вистинските фрустрации. Не е словото, не е тоа што пишува во документите, него е суштината и ефектот врз граѓаните. Се чувствуваат фрустирани. Ова само да ви го кажувам во контекст на тоа дека и најголемата заедница во Македонија чувствува дека и се нарушени најмногу правата, а со секој легитимен од секој легитимен аспект мислам дека и веројатно секоја друга заедница би имала причина да се почувствува како дискриминирана во еден или во друг домен, но стандардите за права на заедници во Македонија се неколку километри над стандардите на тие во Бугарија. Ние немаме пракса на насилно државно менување и не знам репресија во однос на определена заедница од рангот на не сме да имате асоциација. Мислам, тоа е банално прашање од 2022 со тоа се занимаваме. Ми отворевте, Само да ви одговорам на вториот дел. Ми прашавте за тоа дали ќе бидеме равноправни со Бугарија која ќе бидеме во Европската унија. Тоа е една од целите зашто треба да бидеме внатре, затоа што сега сме ако не сме на масата кај што одлучуваат, ќе бидеме на менито и сите ќе најадат цело време. Меѓу другото, токму затоа и сега најадат, бидејќи сметаат дека во моментот кога ќе бидеме во Европската унија, тоа ќе биде многу потешко и нема да бидеме толку лесни за месење. Но и тоа и тој влез во Европската унија, особено со оглед на фактот дека таа Европска унија ќе се промени во меѓувреме, со други зборови ќе има земји членки во јадрото и ќе има земји членки наоколу, кога ќе влезат балканските земји во Европската унија, нема да бидат на исто рамниште со Германија и Франција. Значи не треба такви илузии да имаме. Нашата позиција во однос на Бугарија секогаш ќе биде тешка. Затоа имаме интерес да градиме некое партнерство нормално пријателско. И ако во Бугарија има слух за тоа, можат многу поинтелигентно да изиграат оваа партија на начин на кој би не привлекле и би ни покажале со конкретни сигнали дека за нив е битно да го направиме автопатот, за нив е битно железницата, за нив е битно граѓаните да почувствуваат дека сме сплотени во тој европски проект. Алтернативата на тоа е да дојдат и на секоја наредна рунда со поголем стап да не тепаат за да прифатиме еден протокол, втор протокол, трет протокол. Не е тоа европски метод. Мораме да темпото да го забрзаме на прашањето и одговорите. Океј, опозицијата инсистира, иницира референдум. Имаше изјава и председателот Пендаровски дека треба да се конкретизира прашањето како ќе изгледа на референдум, за да не се замајува јавност, бака или унака. И го спомнавте, нели, после договорот преспа референдумот. Треба ли да има референдум или не треба да има референдум?
Значи, не може никој да биде против референдум, во принцип, бидејќи е највисоко ниво на демократско изјаснување по однос на прашање. Секако, но да. Во смисло, дали тоа би сменило нешто? Дали е тоа трошење време, трошење фрустрации кај граѓаните, повторно на електризирање на атмосферата? Многу е битно, најбитно е, колку интелигентно би бил срочен тој референдум. Значи, ние треба да трнеме од крајната цел, што ние. А после тоа да се вратиме наназад. Не само да речеме сакаме референдум, затоа што сакаме референдум, супер, добро, еве ќе се изјасниме, да речеме нема да излезат. Доволно што сте направиле ништо. Еве да речеме ќе излезат доволно и ќе речат не сме за ЕУ. Што сме направиле? Пак ништо. Значи, треба да трнеме од крајната цел. Се согласувате ли со изјавата, се извинувам, вчера беше коалиционен партнер доскоро на ВМРО-ДПМНЕ Стефче Јакимовски, дека иницијативата за организирање на референдум е практично обид на Христијан Мицковски да го потребам зборот да се испере пред меѓународната јавност. Дома, еве, ние сме против и слично, меѓутоа пред меѓународната јавност да каже да, ама еве граѓаните, моравме да даеме шанса. За да дадеме таква оценка, треба да знаеме прво кој е крајниот исход од тој референдум. Ние во моментов не знаеме. Она што имам, јас барем слушнато, е дека има идеја за референдум, нема прашање, нема одговор, нема крајна цел, нема исход. Вчера го призна и Мицковски дека се уште пред извршниот комитет не настапил со формулацијата на прашањето. Тогаш стреламе во воздух без да знаеме што и како ќе биде. Јас викам, ние треба да тргнеме од крајниот резултат. Значи, што ни е целта со тој, еве, ако тргнеме по патот на референдум, што ќе ни биде крајниот исход на тој референдум. И викам вака, европското искуство е дека има мал милион референдуми, и има референдуми и референдуми, референдумите во јаки и богати земји важат нешто, референдумите во слаби и сиромашни земји не важат ништо. Као во Швецарија, например, за многу, за нас, едноставни работи организираат референдум, ги прашуваат граѓаните. Да, на дневна основа да. Имаат и таква култура. Јас би сакал ние да изградиме таква култура на консултирање на граѓаните и да избегнеме ситуации во кои еден, двајца, тројца, четворица ќе одлучуваат зиднината на цела една нација на дневна основа, да, зависи како станаме. Ние не сме толку богати, бидејќи се додоа чини пари. Не сме толку богати за постојано да организираме. Чини пари, но и заштедува многу пари. Бидејќи без да го имате таквиот контролен механизам, вие можете многу лесно да залутате. Значи, затоа мислам дека не е лоша идејата на тоа, но треба да градиме таква култура. Ние до сега не сме направиле, ние не сме изградиле култура да се почитува собрание во кое има изградени представници. Значи, се уште одлуки се носат во собрание и собранието е машинерија за спроведување на одлуки. И така било 30 години. А ако не сме го постигнале тоа со 120 представници, како ќе го постигнеме со 2 милиони луѓе? Имате ли вие некаква представа, некаква идеја, како би можело да се формулира тоа прашање да изгледа, ако веќе имаме референдум, бидејќи единствениот кој даде некаков предлог е председателот Пендаров, мислам дека беше прашањето дали сте за Воево под вакви услови. Видете, мислам дека и не е докрај пресметано тоа, бидејќи дали сте Воево под такви услови, кои се условите? Ние во моментов најголемиот проблем е што не ги знаеме условите. Условите ви се треба да почнете суставот, треба да видите таму протоколите, кој ви гарантира вас дека нема да имате уште 15 протоколи понатаму. Затоа викам, пред да влеземе во тоа со референдумот, треба да го правиме, треба да согледаме вака. Значи, Ирска е сериозна земја, во долг низ години била втора најбогата економија по глава на жител, имала два референдуми во кои гласала спротивно и се вратиле од Брисел и им рекле, дечки, ворете вие што сте гласале таму, ама треба си го преиспитате решението и де факто го преиспитувале. Значи, зборуваме за прилично богата, напредна, демократски зрела нација во рамки на Европската Унија, во однос на промени на уставното уредување на Европската Унија, имале референдуми кои имале во кои граѓаните, мнозинството граѓани на Ирска имале спротивни решенија. Имате земји членки кои се влезени во Европската Унија со мнозинство од излезените гласови за членство, но излезноста била многу мала. И тука вие создавате сериозен проблем на подолг рок за тоа колку луѓе се идентификуваат со тој проект. Тука е сериозен ризик. Затоа велам, ние треба да тргнеме од крајниот резултат. Ако ние организираме референдум, за на крајот да се сведе тоа на некакво пазарење за влади, министерства и не знам ред други функции распределување, не сме ја постигнале крајната цел. А ако изградиме перцепција дека ние со тој референдум ќе се заканиме или ќе упатиме порака дека треба да ја сменат одлуката во Брисел или во Софија, тие ќе ни речат во ред, вие сте 2 милиони луѓе сте решиле вака, ние сме 445 милиони луѓе и сме решиле поинако. Тука значи односот на сили нема да биде ист. Но
Ние мораме, јас мислам дека тука треба да имаме едно сплотување на политичко ниво, да дефинираме определени точки по кои мораме да се држиме. Имаше таков обид во собранието за дефинирање на такви точки на национален консензус, но без никаков ефект. Затоа што се чувството кое се изгради после тоа дека тоа е само декларативно и дека од следниот ден секој продолжува по собствената патека и се користи за политичка борба. Ако зграбиме власт ќе го направиме. Ако добро за дневна власт, политика нема. Да, меѓутоа она ја што ја читав таа декларација во собранието, основните точки кои што беа изгласени е како државна стратегија е, се исполнува декларацијата. Не навлегувам во дневнополитичка агенда на партиите и на власта и опозицијата. Меѓутоа, декларацијата е тоа. Кога сме веќе кај референдумот и таа дневна политика, како коментирате постапката, ја коментирате постапката на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, која што е најгласна или најголема опозицијска партија, беа против францускиот предлог. Сигурно сте следеле што се случуваше во собранието, нели тоа беше во тој момент и Урсула фон дер Лајен беше со тоа, не е со транспаренти. А на самото гласање ги немаше во салата. Дали е тоа, повторно ќе кажам, одредена тактика за да не се забележи во историјата дека они практично гласале, зборувам во очите на меѓународната заедница, дека гласале против документ на Европската заедница. Не ги знам околностите, не можам да ви кажам оценка затоа што не знам кој бил мотивот и која била дискусијата во тој период, која би ги знаел би можел да оценам како е, реално не ги знам. Она што можам вака да речам логички да го поставам е дека ова решение како што ни е поставено ни го бугаризира процесот на пристапување во Европската унија. Значи, Бугарија седнува во возачкото седиште за определен временски период и ни вика вака. Пред да почнете реални преговори, ние ќе повозиме малку, треба ова сега да го изодите, прашање на време колку ќе помине за да го направите тоа. Тоа веројатно на сите оние кои се занимаваат со политика им е јасно и во тој контекст ги градат своите позиции. Ако сакаме да задржиме значи некои национални интереси на највисоко ниво, ама обединети, затоа што ако не сме обединети, тогаш нема никаква поента било што да правиме, зашто дополнителни поделби нас во општеството ни се погубни. Доволно имаме и вака, нема ништо да ни реши од проблемите. Пристапот би бил следен. Ова како што е сега направено, единствената надеж нас ни е дека во Бугарија ќе има разум, дека тие ќе бидат коректни кон нас и ќе ни речат дајте да не ве малтретираме повеќе, ќе бидеме по коректни и ќе ве олабавиме малку да можете да тргнете кон Европа за и вие да имате пристап кон фондовите и за вие да ги делите средствата со нас, што е вака многу како да речам идеалистички поставено, бидејќи нашето зачленување таму, значи дека дел од така да ги поставиме работите тука. Малку пооптимистички, не се црнила црнила, нема ќе не блокираат ова, може ќе се смени нешто во Бугарија, ќе речете дајте дечки. Ова е идеалистички, но ништо во моментов, мислам треба и да бидеме реални, зашто ако ние само цело време си креираме бајки и си викаме да ќе биде све ќе се реши само од себе и тоа е малку наивност. А ако ни се повторува долг низ години, тогаш е и глупост. Зашто еднаш ако ни се случи, во ред, наивни сме биле, не превеслале. Викам вака, значи, не треба да создаваме дополнителен анимозитет со Бугарија, но решенијата на линија на имаме национален консензус, сакаме да продолжиме кон ЕУ, но не може цело време да не зафркаваат со исти што се ви, е следно. Јас би ја прифатил ракавицата дека со сите можни ризици, дека сите заедници би требало, ако веќе сме фатиле таков трк на устав да ги набројуваме сите внатре, инаку јас мислам дека еден граѓанин, еден глас и, не знам, ист пристап кон сите, би бил најдобриот пристап за најуспешна држава и ако погледнете тие со најголем индекс на просперитет, имаат такви системи, во кои и јас и вие, без разлика на моето потекло, уверување или било што друго, имам исти шанси. Ние сме одбрале некој поинаков модел и ако веќе набројуваме, ги набројуваме сите, коректно би било да ги наброиме и останатите, особено доколку тоа ни е некаква гаранција дека ќе влеземе во ЕУ. Но тоа би требало да биде врзано со одстранување на некои од пречките на сегашните проблеми. Ако ние во исто време ги исполниме овие критериуми, ја задржувам резервата дека многумина сметаат дека ова е само ставање на ногата на вратата
за да ги внесете внатре, а од утре да почнат со друго малтретирање и да ви речат ајде сега сите со пасоши да ги ставите во таа бројка, па после тоа да ви речат ајде сега квоти за сите кои ќе се изјаснат како бугари, да стане национален проблем број 1 на долг рок, бидејќи вие со тоа ќе се занимавате, нема се занимавате со патиштава. Значи тоа е сериозен ризик. А второто да биде суспендирање на договорот со Бугарија, бидејќи тоа е основата за воведување на сите овие на сите овие проблеми на билатерално ниво кои се ставаат во европска рамка. И логиката да биде следна. Ако ние го исполниме ова, тогаш треба да биде во сила во моментот кога ние ќе дојдеме да бидеме членка во Европската унија. Затоа што на тој начин и вие, односно и Бугарија, ќе има мотив ние да одиме побрзо кон Европската унија. Денес со оваа рамка Бугарија не можете да ги обвините. Тие добиле значи сите услови кои ги барале во рамки на рамката, станале главни во водење на нашиот интеграцијски процес во Европската унија и доколку ние брзо влеземе ќе треба да ги делат фондовите од Европската унија со нас. Да, ама документ предлог на Европска унија рамка не можеме да менуваме, така да веројатно можеме да не, да делуваме. Да. Тоа е во рамките на ова што е сега понудено. Mm-hmm. Значи, го прифаќате тоа што ви подметнале веќе условувања кои се од една земја членка и со која останатите имаат проблем. Ме сваќате, затоа што илузорно е да очекуваме дека ќе го сменат, но во исто време го суспендирате тој таа билатерална основа, затоа што враќањето неизино ќе биде врзано со моментот кога ние ќе бидеме внатре во Европската унија. Не може вие, иначе вие само легитимирате една голема шарена лага. Лагата е, Бугарија ви вели ако го потпишете договорот за добрососедство, пријателство и се друго и соработка, ние ќе ве поддржуваме за ЕУ. Не поддржува за ЕУ. А ние сме подпишале договор. Кого лажеме ние дека имаме договор за пријателство со работка Колегите ми даваат знак дека сме при крај, ќе ги замолам да ми дадат уште малку време, уште две прашања имам, ама да ми одговорите кусо. Едно од барањата на опозицијата е избори. Треба ли избори, не треба ли таков развој на настаните во овие моменти? За избори ви треба 61 пратеник. Ако немате 61 пратеник, да говорите за избори е наивно. А мислам, треба да ги имате тие 61 пратеник, да се само распушти собранието, да распише избори и толку. Се друго е теорија. И уште едно прашање, бевте министер за надворешни работи 2011 до 2017, а зошто се повлековте од сите органи на партијата? Не сум обседнат со функции. Мислам, мене секој политички ангажман ми е базиран на тоа колку може да се помогне во остварување на целите и програмата на политичката партија. Ако раководството е тоа, во секој случај, кој оценува, кој е корисен, кој не е, кого треба да има, кого не треба да има. Јас ги почитувам таквите одлуки, е сосем во ред. Значи, сметате дека не сте биле користен во... Јас не одлучувам за тоа, не сум во раководството. Кога сум бил, сум носел одлуки. Во моментот има раководство. Вие се повлековте или? Раководството смета дека е во ред вака, во ред нема никаков проблем. Да, ма вие се повлековте или? Значи, јас не сум професионален политичар, кој се занимава само со политика. Но се што можам да придонесам, бидејќи верувам во таа идеологија за една успешна европска Македонија, го правам без разлика на тоа дали имам некаква функција или немам некаква функција. Не ми е едното со другото врзано. А за тоа кој каква функција има, одлучува раководство на партија, членовите на партијата, од кои јас сум само еден член од многуте, тоа го прифаќаат или не го прифаќаат. Тоа е тоа. Значи, секое раководство си носи одлуки за тоа кого вклучува и кого исклучува или кого сака да искористи во предел. Би се вратиле во политиката? Немам никаква некоја функција? Не, воопшто не ме интересира функција, значи не ми е врзано со тоа ако ќе ви дадеме функција, не, ако ова или она. Ама ако се враќате во политиката, веројатно би требало да понудата да биде господине Поповски, ќе се активирате пак нова функција. Еве, вие ме поканивте, ви ги дадов моите мислења. Секој разговарам со стотици луѓе, да речеме во текот на седмицата, на сите им ги давам моите мислења. Без разлика која е политичка опција? Многумина од нив не се политички активни воопшто. А најнормално разговарам и со сите мои. Зборувам за функцијата, за дел од власта извршната или без разлика која е опција? Јас вака, јас викам следно. Дај Боже, еден ден порано ВМРО да е власт. Без разлика јас дали имам или немам функција. Затоа што мислам дека во секој случај треба да испорача подобро од ова што го испорачува или не го испорачува оваа власт 5-6 година веќе. Доколку ние сме во позиција да бидеме власт, во тој случај ќе може да се оцени колкави се и резултатите на таа власт. Сега во моментов
Тоа е теорија. А тоа не може да биде врзано со тоа дали еден човек е внатре или не е внатре. Значи, мора да биде филозофија, стратегија и да имате зацртани цели што сакате да постигнете, па после тоа да ве оценуваат. Не сум обседнат со никакви политички функции, сакам ВМРО-ДПМНЕ да биде власт и сакам да биде власт која ќе биде десетици, стотици пати поуспешна од сегашната власт. Но за овие прашања за кои претходно разговаравме, мислам дека треба да видат многу повеќе од само партиска политика, треба да видат национална политика и ни треба обединување на сите. Има определени прашања по кои може да се надпреваруваме, кој колку странски инвестиции донел, треба да се извадим Excel табелите и да видим. А во однос на националните прашања, за тоа како се однесуваме кон она што е основен столб на државата и на она што е битно за граѓаните на Македонија, тука треба да имаме многу поширок консензус од колку една политичка партија. И тука ни требаат сите, вклучително и нашите политички опоненти од СДСМ или од ДУИ или другите коалициски партнери, треба и со нив да имаме комуникација и градење на таква стратегија. Мене ми е жал што во овој процес не сме виделе сериозни напори од страна на властите да биде вклучен гласот и на сите оние кои имаат критичко мислење за владата во однос на националните прашања. Доколку тоа го направиле, не го искомуницирале добро, бидејќи граѓаните немаат такво чувство, а доколку не го направиле, е голем минус за нив, бидејќи во вакви моменти... Имаше обиди? Во вакви моменти за вклучување пред се на опозициските партии, за вклучување на... Не можам да тврдам за тоа, бидејќи тоа е сепак на ниво на раководство и оние кои се вклучени во партиски органи, но впечатокот во јавноста е дека тоа не било на некое доследно ниво, или ако било на некое ниво, тогаш не било многу искрено, бидејќи резултатите се вакви какви што се. Конфронтации, разгорување на страсти внатре, делење на ткивото кај нас, и тоа им одговара на сите оние кои би сакале подоцна да влеземе во Европската унија. Вика, кршете глава, продолжете по овој пат. Господине Поповски, ви благодарам, многу брзо ми помина 60 на минути, се надевам дека и го имате истото чувство. Ви благодарам, се надевам дека повторно ќе се видим. Се надевам и јас. Очитувани, тоа беше господинот Никола Поповски, поранешен министер за надворешни работи од 2011 до 2017. Разговаравме на актуелни теми, останете и понатаму со нашата програма. Пријатно.